Рудник Саса ќе продолжи годишно да вложува повеќе од 300.000 долари во различни области значајни за животот и просперитетот на луѓето и локалната заедница. Ова беше соопштено на средбата на претставници на менаџерскиот тим на Саса со британската амбасадорка Рејчел Галовеј, која по повод 15 годишнината од рестартирањето на рудникот престојуваше во Македонска Каменица, каде се запозна со реализацијата на дел од досегашните и тековните општествено одговорни проекти, како и со плановите за идни вложувања на Саса во развојот на заедницата. За нас во Саса успехот е целосен само доколку се сподели со луѓето и со заедницата во која живееме и работиме. Затоа, благодарение на поддршката што ја добиваме од нашите сопственици, компанијата Central Asia Metals од Лондон, како и соработката со институциите на централно и локално ниво и партнерите, како што е Британската амбасада, истакна директорот за одржлив развој на Саса Ивица Талевски. Во рамки на оваа посета, амбасадорката на Обединетото кралство, помеѓу останатото, се запозна со работата на тренинг центарот за обука на Саса, како и со поддршката што ја дава компанијата за воведување на новиот концепт на дуално образование, вложувањата на Саса во сегментот на здравствената заштита и поддршката на социјално ранливите граѓани во заедницата и со најновиот проект за изградба на паркот Младост во Македонска Каменица, во што се вложени над 100.000 евра. Според амбасадорката Галовеј, Македонска Каменица е одличен пример за соработка помеѓу деловните субјекти, институциите и граѓаните, и тогаш можат да се постигнат видливи резултати кои носат прогрес и подобар квалитет на животот во заедницата.